Еден повик директно до директорот на затворот Идризово. Директоре, Љубе Бошковски е пред се човек. Но Љубе Бошковски не е обичен човек. Љубе Бошковски е човек кој што во 2001 година беше министер за внатрешни работи. Како министер за внатрешни работи, Љубе Бошковски е човек кој што стоеше на чело на македонската одбрана во таа крвава 2001 година. Затоа апелираме до вас да ја прекинете тортурата врз нашиот брат Љубе Бошковски и веднаш да го ослободите. Во спротивно, работата ќе тргне во несакан правец. Ние повеќе не можеме да чекаме, бидејќи ова што му се случува на Љубе се коси со било кој човечки морал, со било која правна или подзаконска норма. Љубе Бошковски, спротивно на правилникот на затворот, спротивно на досегашната затворска пракса, сѐ уште гние во затворот Идризово. Покажете трошка човечност и пуштете го човекот на крајот на оваа кон него нечесна и неиздржана казна. Благодарам. Директорот е тој кој што формално треба да пресече. А ние знаеме дека во оваа држава зад сите одлуки стојат други луѓе, но во овој момент тој директор треба да покаже малку човечка доблест, како што реков, кон човекот Љубе Бошковски, кој што има три златни деца кои ги нема видено 10 години, исто и неговата сопруга.